Надворешната канцеларија за криминалистички работи Берово поднесе кривична пријава против 31-годишниот ТП од село Смојмирово, поради постојање основи на сомнение за сторени кривични дела, ширење на расистички и ксенофобичен материјал по пат на компјутерски систем и злоупотреба на лични податоци. Пријавениот на 8 март годинава на социјална мрежа објавувал фотографија од женско лице и промовирал омраза, дискриминација и насилство против неа, соопштуваат од МВР.